Геолог и педијатар за две недели од Барселона до Штип стигнаа на велосипеди. Геологот Иван Монеро и докторот педијатар Пати Алварес имаат неверојатен предизвик на велосипеди да ги поминат сите медитерански земји. На илјадници километри долгата рута се најдоа во Македонија и во Штип. The first impression in Macedonian was in Ohrid. Првиот впечаток за Македонија е со нашето пристигнување во Охрид. Тоа е град со полна историја, историски градби, извореден град, но и патот до Штип е за нас прекрасно искуство, бидејќи се што видовме до тука е нешто изворедно. Иван, што велат твоите впечатоци од Штип? Дали штипјани се гостопримливи? Што туку пристигнавме, купивме доручек и храна за нашата ава. Но од разговорот со штипјани, можам да кажам дека се нај, нај, нај. По Штип и Македонија, следна цел е соседна Бугарија. Планот на Монеро и Алварес за сега се одвива без проблеми. And the plan is to catch a ferry in Burgas. Планот е од Бургас во Бугарија да фатиме фери брод и да стигнеме до Грузија, потем до Ерменија, па потем се спуштаме до Иран, Турција, Грција и назад во Шпанија преку Италија и Франција. Планот е обиколка на Медитеранот. Да, Медитеранот, и до сега можам да кажам дека се оди според она што го планираме, без никакви проблеми на патот. Напротив, секаде луѓето кон нас се љубезни и гостопримливи. Каде и да одат, Пати и Иван никаде не тргнуваат без нивниот пес Ава. Таа е нивен верен придружник. We traveled in the past with our dog. Каде и да одиме, Ава е со нас. Таа е мирна, послушна и секогаш го извршува она што ќе ѝ го кажам. Кога со велосипедите искачуваме у горнина, таа трча со нас, но на удолниците е во приколката на велосипедот на Иван и мирно разгледувајќи ја околината и е наш верен сопатник. Што по оваа тура околу Медитеранот? Well, we will need to work a little bit when we come back. Пред се, прво да се одмориме и да собереме пари и да ги сработиме нашите професионални обврски. Знаеш, јас сум геолог и имам неколку проекти што морам да ги завршам до идната пролет. А Пати е доктор педијатар и незините мали пациенти ја чекаат со нетрпение. Идната пролет во план ни е ваква обиколка со велосипеди околу скандинавските земји. Но до тогаш има време. Само здравјето да не послужи. I do. 48-годишниот Иван, инаку татко на 17-годишна ќерка, која учи и живее во Норвешка, и 10 години помладата Пати, со која се во неформална врска, не чекајќи ниту минута, тргнаа со нивниот верен придружник песот Ава, кон, како што велат, Струмица. Оттаму планираат да влезат во Бугарија и да продолжат понатаму. За Штип, е, тоа е друга приказна. Велат, повторно ќе дојдат, но на подолг престој.